Повторно сте со мене, вашиот шеф Марк. Во нашата прекрасна земја има многу места кои ни градат преубави спомени. И со задоволство се враќаме. Ова недела го посветуваме Куманово и истражуваме од малку поразлична перспектива. Знаете дека ги обожавам пазарите. Кумановскиот е еден од најголемите и најубавите во Македонија. Затоа, немам да ја пропуштам можноста да го посетам, а и секако, тука треба да се сретнам со мојот пријател, кој ќе ме води денеска низ овој преубав град. Кажете ми малку што имате, од каде го, дали овде од региони светоа, гледам мали зелки и светоа. Што има посебно овде од Куманово? Има марула, лук, кромет. Спанач, крастајци. Ова е од посебно од овој регион, Куманово, од дека. Да. А пиперчињата и све тоа, да. Патлиџанчиња, тоа се веќе од Струмица, не се од тука. Океј. Аме тоа се македонски производ, да кажам. Да, нормално, да. Одлично. Гледам тегли имате таму. Што правите? Да, тегли били тоа домашен највар, пинџур има. Имаме мет. Браво. Имаме патлиџани сос. Тоа е пасата. Патлиџани сос, да. Патлиџани сос. Сок, патлиџани сос, со кромиче, така малку. Одлично, ќе мора да поминам кај вас, да видиме што ќе готвиме денес, да имаме идеја, супер. Имате преубава тезга, да видиме. Навистина. И све свежо. Убавина за очите. Да. И за душа. Се кажува тоа за една жена, ама јас како готвач, извините ме, јас тоа ми е убавина за очите. Фара ви многу. Убав ден. Живи здрави да сте. Здраво, добар ден, господине. Добар ден. Гледам продавате мед. Ја да ви кажам право, обожавам мед. Ама гледам од имате многу различни бои на мед, нюанси на мед. Што има различни од боја? Да. Тој челе се мења. Добро. Од едно место на друго место. На друго место. Океј. Има ливацки, има каде има багреме, има каде има бор. Према тој е метод што пасе пчела, таков. Океј, а вкусот така. Исто е, малку е различен, сигурно, од еден мед на друг мед, ако од бора... Има малко, има малко, тој е различна, да. Браво. Многу ми се допаѓа. Има на ливаде што се оноди и тој е тој. Ви благодарам, господине. Фала. Имајте убав ден. Фала, пријатно. Фала ви. Пријатно. Опа, извините, малку. Шта нема. Добар ден, господин. И на вас. Супер. Мило ми е, гледам и тебе, преубава тезга. Продавате све. Само убави производи. Мет имате. Ова е, јас го викам сегаш паприка, ама црвен ова е... Пипер, да. Црвен пипер. Вие го правите, вие го мелете? Не? Го доаѓе, од Скопје донесе. Од Скопје. Буковец све. Буковец со писто. Само солта за кацана сол. Бевне во Кратово, имаше еден човек таму што ми покажа како го праише кацана сол. Како го праите вие? Дали е тајна? Може малку да ми објасните како го праите? Не, тајна, а во... Сека да се држи тајната рецепта. Ве разбирам, тоа е нешто посебно за вас. Да, јас го правам. Се пече
na temperatura golema 300, tako da može da... Aj, se peče? Pa, normalno. Da, inače ti živo brašno. Pa ti on ga preče? Ja ne stavam živo brašno. Okej. Okay. E pa gledajte, naučiv ne na tajna, pa ti se peče na 300... Ako nego peče. Nego znaje to. Nema vkus, možeš da probaš. Bravo. Te crvi pepe. Za kujnata gledamo ti imam, da, mnogo da začini se da... Crvi pepe, crvi prekrasno. Znači, ne znam kako koristite, ali zeme to. Ja da bi kažem pravo, redko gupotiram crven biber, ama obožavam bukovec. Sekam tako to što je malko ljutko. Pa imam da, ja ova će doći. Dobro, da gledam tamo. Ovo je pospecifičan, to što god gaš tamo. To, dobro. Aj, pomiri se. A, ovo je pospecifičan. Ne, ovo je, pomiri se da vidiš. Miris. A, da. To ti je činska vezenka, znači vezen piper, od njega se pravi. Mm. Bez držki, bez ova vezona. I ti vikam, ova da uzemeš za tamo. Pa da znaš što je. Mala kisiška može? Napravo. Na 50 denari da kad imam nešto može? Za 50. Ali poslije kad bideš da dođeš. Ti nema mnogo parija. Suzelka. E, ne treba da imaš. Ne, sakam da li platam. Suzelka, to može da bide kombinacija za salato. So kisela zelka? O, znaš što je ova? Top. Ajde. E, ovo je pečeno u furna i poslije toga ide na me. Ali prvi pat da se ispere pa da se osuši, da se ispeče piperkata, se mijenja na mlin. I se dobiva to što se dobiva. Super. Секогаш на пазар се учи нешто ново. И пак ќе кажам, да, многу сум среќен. Ова вака. Хајде, јас ќе дадам од мене ова луто. Таму да го имаш. Каца на сол. Ако не ви одби, да. А, ме мешаш сега. Ова ти е, можеш да правиш комбинација, ова и тоа. А, па иде, за стотка, за двете, супер. Абе, не мора сега стотка. Не. Јас сакам да ви платам, господин. Ја дојдов, а, па добра. Ја дојдов у пазар. Da pazaram. Ajde neka vidne ova peće. Zada, ete, čisto go imaš tamo. Što se kaže u Makedonija, site go ima crceto na raka. Gledajte, mora da go. Sakam da platam, a ne saka gospodinu, a make go platam. Ajde, ja si imam principi. Sakate da napravite nekoj si početen pazar. Ne. Koji što pred malku dojdov i to. Ovdje kako sagaš, ti stavam noktec, ali nema. Ne, tako čisto, ova, odlično kao vidim. E, pa tako i se konzumir, da. Sakam, ne jednom go ljuto, taman, pikantno. Ne, dobro je. Ovo je napravljeno. Ima što mi donasa za nekoje nijanse ušte podobravno. Seja momentalno ova. A to je ova, ne nešto. Super. A crven biber, pošto ne koristite, ne, a biber sam imao. Ne, sam mnogo. Ja zostavam to za suprugata, onda mi pre graf i mi dodava crven biber. Da. I graf možeš da zemeš. Ajde da vidimo, ova je prvo sefte od kulinarsko. Hvala vi. Čovjek što... Ke mislam na vas, ke pamtam na vas, koje ke gotovam ovo. Dobar den. Ja sam Mark, mislim da smo dogovoreni da se da se vidimo tu. Pa da, ve mora da kako. Tu sam na raspolaganje sve što treba. Evo, vodam na mnogo interesni. Ova da. Da, mnogo mi izvinite što mi ne godi taka, a me to od Sabajle. Od Sabajle, od Sabajle. Takaj ugovorimo. Da, tako je. Nema drugo. To je reklama za Kumano. Teško ke počne. Ne. Ke počne kako što treba. Ja mislim ti сакам да дојдам да пијам еден чај, ама гледам, а? Да, и рецам, ајде, сега. Со јаки... Да. Руски чај, тука е најдобро. Како сте вие? Одлично. Јас сум Зајко. Епа, мило ми е, јас сум Марк. Си пазарев Марко, купив неколку зачини на пазарот. Обожавам пазар. Во еден град, ако не поминуваш по пазарот, ништо не правиш. Мислам ти тоа е дел на вистина од животот, од градот. Извинете, фала ви многу. Јас го пијам благо. Многу сакам, да. Не да види шербет, ама така нешто блиско да кажеме. Ето така. Фала ви многу. Има начин посебен да се пи, мислам, чај. Да. Се држи чашата да. Или вака, или... Да. А? Како сакаш, ево горе, така. А, вака може. Како би се свиѓа во Куманово? Куманово, преубав град, многу ми се допаѓа. Има прилика да дојдам во првата сезона и пак, ќе кажам, се враќаме по пат, морав да поминам по Куманово. Морав втор пат, от има места што не ги видов. Горан ми беше, тој Гиле, да. Ми беше водич во првата сезона, да. А мислам оти господинот ќе види малку по посебно. Не, добар сам ја водич, но второ место. Гиле сепак прво и години постар човек е и поголемо искуство има и се. Точно така. Но сигурно нема јас да ве разочарам. На здравје. Како се кажа? Живели. На здравје, портир. Живели. На здравје. Јако чај. Ја сакам така. Да. Многу сакам. Навистина, чај се кажува ти толку јак, исто како кафе. Да. Има теин, другиот има кафеин. Да. Ама,
Odlično. E, ova ke ni dava malko sila za da se... A, da može se da izdržimo... Šetame se cel den. Tako je da me se... Što ke vidi narednata destinacija? Pa, naredno ke odime v jedna kafana, Humanovski tabijet. Cela je nova otvorena. Okej. Газдите се екстра ликови. Та едниот го и ти познаваш. Го познавам? Да. Што? Мили Вештер, да. Тебе ти е познат од порано. Да. Ето, ето, е легенда овде, да кажеме, во Куманово. Не, ќе те водам послуште кај една легенда. Иши други ме? Драган Илич Мусов во ТНТ ке одиме. Ја мислам, ти со еден чај нема да биде доволно, ке ми надлатари чај, ке ми треба за да издржиме цел ден. Е, па, хајде, да се спремаме, да напиеме неколку чај и да продолжуваме. Може, може. Кога се шеташ низ Куманово, не можеш да не пройдеш покрај споменикот на Батко Георгија, кој е символ на боемскиот живот и на кумановскиот мајтап. Одиме во еден ресторан, каде се уште има луѓе со ваков табиет. Среќко. Шеф, среќко, да. Среќко. Да. Пред се, јас секојаш кој доеѓам во кујна, поклонувам една убава преслика. Пресликата од нашата емисија, обавезно, авантурите на Марк. Благодариме. Нашите партнери, Витаминка, Алпско, Президент, Шато Сопот, Унибанка, да не ги забориме, и го Доминчо ги направиле најубавите преслики. Так. Шеф, так. Јас многу сум среќен што можам да ти ја наместам. Сега да се врзиш, мислам оти ти... Знаеш како ти оди убаво тоа? Вуала. Топ. Епа. Многу сум среќен. Што ќе ни готвиш ти денес? Ми кажа ти ќе напиш посебни рецепти што се на вистина типични за Куманово. Мезолет го знаеме. Да. Тоа да, сите го знаеме. Е... И го имав неспремено и све тоа сите го знаат. Што ќе ни напиш ти денес? Денеска ќе ви направам кумановско зелјанче. Зелјанче. Оу, да. Зелјанче. Знамо ти нешто како со мелено месо, прескавица, нешто така? Така, мелено да. Месо, кашкавалче, кромитче, буковче, магданашче. Да. Ајде. Да. Добро, супер. Одлично, многу ми се допаѓа. Ja, sve što je so meso, tako i sve, obožavam, da. Plus o kaškaval. Sve je vkusno, da. Problem. To se vika za mene problem. Otiko sve je vkusno, sakaš ušte, ušte i ušte. Nema da, kraj. Da, ete da. To je. Sečen kromit. Ne se propržava kromit od pred se, ne. Se peče. Se peče. Se propržava i se dodava i se stava vo pleskavica. Taka, taka. Dobro. Mnogo lesno. Ба да. А многу вкусно. А многу вкусно. Ете така. Така треба. Дете ја тајната. Јас се прашував како ќе го меш. Е, па браво. Браво. Пак ќе кажам, научив нешто денес. Браво. Многу ми се допаѓа. Е, така. Пак ќе напреш на прескавица или ќе го напреш како ролат или нешто така. Оти во прескавица. Како прескавица? Да. Добро. Океј. Тоа сега? Ова сега оде на печење. Завршено е? Готово. Ајде. Да. Ева. И сега го ставаме на скара. Да. Па многу едноставно? Многу едноставно и лесно. Колку време треба да се пече? Десетина минути. Десетина минути. Да. Одлично. Да. Втората рецепта? Што е? Втората рецепта ни е джигер во марамица. А, обожавам јас джигер. Е па да, на вистина, джигер че за мене топ. Е, вака, значи, ова е джигер... Е, спремно е, спремно е. Ја мислев да ќе ми покажевте како... Джигер во марамица се спрема со мед, со млеко и со зачини. Мед, млеко, млеко зачини. И зачини. Да. И кои се зачините? Гледам, Марко, има што? Црвен бибер, обавезно? Црвен бибер, црн бибер... Е, тоа е завршено, се ништо не се додава. Да, тоа е предходно спремано. Е, па, е, многу брзи се овде во Куманово. Ја мислев да ќе учам нешто, ама све е спремно. Па тоа е. Повели, епа да. Плескавица, джигер во марамица, епа, што сакаш повеќе? Што сакаш поубаво? Мислам оти ќе ни биде пак тешко. Ја го знам овде Мими ќе ни разговара после на маса,
ќе помине момент многу, многу, многу прекрасен, да кажеме. Па Милош, мислам оти местата што каде ме носиш, каде ме донесе сега, се познаваме. Мими, мим падал со Мими, бевте дојде, ти кажа дојде фија звук Куманово, не прв пат што дојдам овде, се запознав со него. Он беше во едно друго место, Сокаче така се викаше. Да, Сокаче, Сокаче. Сокаче. Е сега каде сме? Кумановски Табиет. Табиет? Табиет, Куманов. Табиет. Табиет или Табиет? Табиет. Табиет. Да. Што е Табиет? Па, нарав, карактер. Е. Тоа се сакам да слушам, оти на вистина, таа биет од во Комарово, во Москва. Кој пред месец за нова отворена. Имаше еден друг човек со тебе. Александар. Александар Буцо. Да. Зошто Буцо? Па беше Буцо. Ти вечерка, он Буцо, ама само имате една димаков. Сега јас сум Буцо. Сега ти си. Меѓу време, Марко, се набуцавме. Да. Добро. Ей, шефот ни направи нешто убаво. Бе во кујната, де шо ни направи? Едно, зелјанче. Кумановско зелјанче. И тоа беше џигер во марамица. О, многу добро, многу баво изгледа. Ама има нешто и друго на ваша на маса. Тушија, сирење. Жуто комановско сирење. Жуто комановско сирење. И кравјо. Зрејано. И кравјо зрејано. Вау, епа, знаеш што? Мислам ти ќе мора да пробе. Пред да пробаме, мислам да наздравиме. Епа, извини, па... Живели. На здравје. Живели. На здравје. Мосио Мими. Миро ми, пак, миро ми е пак што се гледаме. Ајде, на здравје. Кој ќе почне? Мислам, јас ќе почнам. Зелјанче. Браво. Е, долго подпече, како се кажа, за мерак. Браво. Одлично. Джигерот мене многу ми се допаја. Не знае кога ти се правише во марамица. Немам навика да го правам во марамица. Јас многу пати готвам джигер, джигер, фа, црн дроп, да, да бидиме. Да? Ама од телешко. Ова е свинско. Не, јунишки ово. Јунишки, ама не знам, не му прашав. Јунишки джигер, супер. Ге ве оставам вас да се... Послужим. Послужите? Да? Може? Ајде? Тушичко да пробам. Тушичко. И тушија, оба, везно. Тушичко иде со ракијата. Тушијато со ракијата. Тоа сакам да кажам. Тушија. Ова е наша тушичка. Да се каже, тушија без ракија или ракија без тушија? Како се кажа? Не оди. Ракија без тушија не оди. Ти што си така специјалист за неколку шали такви ствари, имаш нешто за мене така, нешто една шала, ма не многу безобразна, знаеш, на телевизија сме. Не е безобразно, ми у Кумано што се пред кафану се собирамо, добро. А у кафану се одузимамо. Одузимамо, што е тоа одузимамо? Одзимамо се. А, одзимамо се. Добро. Пред кафана се собираме, у кафана се одзимаме. Добро. Ама тоа ми збараш, збориш за пар, но ти не те разбирам. Супер си. Ајде, кажи ми на друга шала, дете, молам. Ајде, во меѓу време да го пробаме овај убав джигер. Ау. Ми и Кумарова сме познати по карактер, по овој, затоа сме го крстили табиет. Добро, и што е? Одамна сме гостители у овој праваци и затоа сме го крстили табиет. Зошто табиет? Зошто имате? Сме предпознатливи по карактер. Што е вашето препознатно табиет, карактер? Што имате нешто посебно, што другите го немаат? Оти Македонија е голема држава. Да, да, да не се фали. Имаме Скопје, да не се втор град во... Кумановци има најчуден табиет у Македонија. Наистина? Да. Зошто? Ја, например, ја и Буцо имамо баш сличен табиет, много се шалимо, много... Така треба. Тоа е убавината, извините, одживам тоа. Кафана е нова, релативно 2 месеци како е отворена, да. Но газите се стари кафанджи. Он е легенда овде. Да, да. Јас го знам, кажам, од минатата сезона. Господинот, извините, што не ве познавам, да, ама што слушам, вие заедно сте две легенди. Така требавте да го да, да го крстите, да, како да кажам, кафаната. Двете легенди. Па, затвори, може наредна кафана да не се вика легенди. Две легенди. Е, па зашто да не? Може. Убаво тоа? Ајде, да наздравиме на тоа. На наредната кафана. Ајде, кај двете легенди. Ајде, Ана. Овој пут да не те забравам. Е, па да. На здравје. На двете легенди и убавината. Наредна кафана може да биде Кумановска кафана во Скопје планирам. А, Кумановска кафана во Скопје, да. Зошто да не? Да. Што ќе кажеш за джигер во марамица? Джигерот ми е многу убаво, навистина има посебни зачини, не ми ги кажа сите, оти не сакаше да кажи целата тајна, ама преубаво е. Тајна не ги открива. Mm-hmm. Тоа е глава тајна, велики мајстор. Многу почитувам рецепти што се така едноставни, ама пуни со вкус. Да. Зошто да се комплицира, да се дава зачини, да се дава тоа, да тоа, да тоа. На крај више нема тој вкус оригинал. Овде го имаме
точно вкусот од месото, од кромидот и од кашкавалот. Браво. Епа, Кумановски табјет, јако. За Кумановско зелјанче може да ти кажеш кога имамо гости у Куманово, кога ќе дојде, например, да ги препоручимо што да е за јадење. Препоручимо, добро. Да, okay. Да, да препорачаме. Да, да, ме. За јадење ние, например, зелјанче, и они знаат да кажат, ја не јадам сукано. Сукано. Што бързо што зелјанче? Мисли дека е баница, зелјанче. А, добро, окей. Да. Знаеш, не знаеш дека тоа е наша плеска. Па ја не знаев, нешто сукано зелјанче, сукано. Што ќе ни препоручите да му вика зелјанче, ја не јадам сукано, вика тесто не јадам. Ја вика плескавица. Ја мислев во ти ќе не кажеш нешто безобразно, ама не. Не, не. Ти е срам пред камера да го кажеш. Епа, мислам ти ќе треба да чекаме трета емисија овде, за да ни кажи нешто парку по безобразно. А ние, помрсно, да продолжиме да јадиме. Ајде, да уживаме. Ајде, пријам. Супер е, фала. Охо, продолжуваме. Сега сме дојдени на место, ваква лепотица нема ни е ретко си во Европа. Океј, ова е многу интересна црква и секогаш ми е убаво да истражувам, да видам нови места, на вистина преубава црква да кажеме. Па ау, ова црква е има две фази во овој облик, сега што ја гледате е од 14-ти век, од 1313-та и има обновено, да, сега вака комплетно со впишан крс со пет куполи. И ово изгледа е од 1313-та, Карл Милутин. Wow. Ја има всушност обновена таа постара црква и разрушена. Добро. Но тоа има направено да биде обновена. Океј. Okay. Да, и многу е познат и фрескопис, што е редкост дури во сите енциклопедии. Фрескопис, тоа е внатре од сена. Внатре, што е, тоа го имат правено најпознати мајстори во тоа време во целото Римско царство. Тоа се Михајло Астрапа и Евтихија, тоа се двајца монаси со нивната школа кои имаат осликано на Трештоската црква. Од која година ми кажете? Ова во овој облик, како сега што ја гледате, не е променето од 1313. Охо, и она е постара уште? Уште постара. Што е многу чудно. Ракописот, што е тоа? Каков ракописот? Ова е глаголица? Ова е старословенски напишано во чест дека ја подигнува Карл Милутин. Со неговата старословенско. Старословенско писмо, да. Океј. Okay. Тие сектитори заедно со неговата сопруга Симонида, сектитори на манастирот. Од тогаш во овој облик, но интересно дека ова е црква од 11-ти век. Овој дел што го гледате со овој камен, што е во блокови, можам да кажам, оти навистина во Македонија има чудесни, има многу места. Па ова е навистина редкост. Да, што не се познати, што јас ми кажеш што ова Джото во Италија, знаете што има, што е подобро од оваа црква во фрескопис? Има подобра маркетинг агенција. А, добро, окей. И само тоа, ништо повеќе. Е, па да почнеме да почнеме да имаме маркетинг агенција за овде, па да. Интересно дека оваа црква е од 1070 година, 71 година. Вау. Од 11 век, но земјата си... 1000 години има. Да. Па да. Наприја била е тропотна базилика, има уште некои делови, но... Овие зидови што се овие овде надвор. Тие се од 14 век. Ова дел, ова што се гледа до куп. Okay. Да, 1000 години. Тоа има една фора, еден познат српски писател кога ја посети Момо Капор. И исто него го доведов тука и тој направи нешто ваква, само да ти покажам. Ајде, дојдиме внатре. Не, само вака стави, вика колку е стара црква и тој вака со рака. Вика сега чувствувам 1000 години како поминуваат
kod moje tarake. Ovoj kamen stoji 1000 godina tuk. Wow. E pa nego sam gorto ti možem da sam rakata na jedan kamen što imao 1000 godina. I na mislim ovo Makedonija. Wow. Ubavina. Da vidim Marko, da treša ima. Da, matre, pa... Ha? Nije, to cijelo... Ajde, vidite i to. Пријател Милош ми покажа доста работи кои не ги стигнав да ги видам минатиот пат. Сега ме води на некој посебно место во близина, каде и ќе ме запознае со некој исклучително интересен господин. Црквата беше врв. Навистина, јас до сега немам видено нешто толку убаво. Ама другото место, покажи пак та приказна. Не, другото место е исто врзано со црква, тоа е пештера каде има живеено светителот, Свети Прохор Пчински. Тука во тоа пештера има живеено 32 години. Да, како така, во пештера? Да, во пештера, тука се и хранам. Мислам дека ова се што гледаме тука околу нас била шума, било познато ловиште. Добро, немаше ништо од овцем црква и пештера. Не, црква тогаш не постоела, него тука не постоела. Според легенда, тука поминал тогаш како војник Роман IV Диоген, како војник со негова чета и сакал да убие Срна баш на ова место. И тогаш светителот излегол од пештера и му прорекол дека ако ја поштеди Срната, тој ќе стане цар на Римската империја. Okay, е тоа тој го послушал и после 3 години навистина станал цар. Одлично. Еднаш во сон му се јавил Прохор Пчински и тој се вратил тука и тој ја во негова чест има подигната ова црква што ја гледам. Е па мислам оти сите така, што дека... поминуваат овде може еден ден ќе најдат еден свеченик, како се вика, светител сега. Светител ќе ни направи цар може. Да, може. Ќе бидеме цар. Ама во меѓувреме знаеш што? Ние ќе се јадиме малку од сирењето овде. А може ли еден предлог јас имам за тебе? Ти сакаш да биде асистент. Ти пошто не асистент, пошто ти куваш за сите, сега јас да спремам. Ајде, јас пошто. Ти ќе спремиш селско месо, а јас селско мез. А селско мез, селско мез. Селско мез. Селско мез. Ајде, продолжите, молам да. Не знам што ми донесе ти конзерви, не знам што. Не сум многу за конзерви јас. Говецки месни нарезак. Месни нарезак. Тука е од локална продавница. Локална продавница. Добро ми оди сечено. Да, има ве. Тоа се коцки за големи усти. Уште помали ќе ги направи. Еме, лепче. Има Баджо, сирање. Еден пријател Баджо, тој сака вака и вели дека мезе, ако нема дубина, со вилушка цела дубина, да има тогаш е добро мезе. На ситно не може ништо да направи. Така треба. Ама така се полесни да, со прстите да се земат. Чека само и кога сме тука и мора и хартија да оди. Да? Да. Зошто? Селско месе, па тако, селско и витамин, и дафинка, зачи. Добро. Се мора да... Ајде, да ти помагам малку. Ќе му ставиме малку и дафинка. Обавезно, ако тоа оди со комбинација. Ако сте веќе тука, јас закажав, видов човекот дека дојде, закажав еден пријател. Добро. Кој го има откриен од Соцев камен. Тоа е обсерваторија тука во близина. Соцев камен. Да. Не го знам, тоа имам слушано, ама не го знам. Ке мора да одиме таму да го посетиме тој место. Тоа е баш најстручен човек кој може да ви... Добро. Сега само да... Окей. Okay. Здраво, господине. Здраво, ви. Јас сум Марк. Јас сум Миромје, вие сте? Душко Алексовски. Душко Алекс, Познат по цел свет. Познат по цел свет? Да. По цел свет да познавам само ја не ве познавам. Чудо. Да. Ќе мора да ве запознам. Да. Миромје, кажува ти е вие сте пријатели? Да, пријатели. А вие сте посебен археолог, така нешто што ми кажува? Не, тоа е за како стомет, сега ќе ви објаснам. Добро, одлично. Ја додека правам Ајде. Оти многу збориш, а да правиш. До сега јас се висеков се, а? Готово.
Ja sam arheolog, ali sa diploma od Švajcarije. Od Švajcarije? Wow, to je ušće po dobro. Ušće povijek prepoznatljiv, da kažem. I doktora nauka od Francije. Et docteur, tu as joué sporté français, vous parlez français alors? Oui, je parle très bien français. Ah, bon, on va parler français ensemble. Non, non. Ne moi je me laisse dozvolim da zborim francuski. Ke zborim? Nadvorot kamerite za da ne razbirat. Oti ke treba da preme da stavame subtitle. Kažete mi. Ajde, objasnite mi nešto što je posebno što mi kažao ti. Da. Za Cocev kamen, da. Cocev kamen. Za Cocev kamen. Пошува. Цоцев камен првот. Што е Цоцев камен? Тоа е место посебно што го има овде во Македонија. Ми само ти што слушнав, да. Име, да. И што има точно во Цоцев камен? Цоцев камен тоа е обсерваторија. Обсерваторија. Не само Кокино тогаш, има и Цоцев камен. За жал УНЕСКО го отфрли. Кокино веќе не е обсерваторија. Обсерваторија. Добро. Останува само Цоцев камен. Добро, Цоцев камен. Океј. Цоцев камен и тоа Цоцев камен е признат од француска Сорбона. А на Сорбона. Цоцев... Добро, ја знам тоа е голема школа, едно високо ниво од школа што е во Франција, да. Точно. Да. На Цоцев камен. Беа тројца експерти од француска Сорбона кои 3 месеца вршеа мерење. Okay. И да кажа дека е една од најсовршените обсерватории на свет. На светот? Архива. Вау. Да. Но можеме да бидеме многу горди во Македонија да го имаме тоа тогаш. Сигурно, еве кој, ја кога зборувам, ако немаш да покажам вистина. Ме треба докази, треба докази, па треба докази кога се кажува нешто, да. Точно така. Тука пишува убаво. Ама многу ми одговара мене, све пишано по француски. Да. Добро. Архив Астроном. Да. Пол Вердије. Да, Чосеф Камен. Биографија на автора и се гледа дека да. Од Сорбона. Некој локалитет се нарече обсерваторија. Обсерваторија. Тоа мора стручни лица да дојдат до ваков цртеш. Ма треба да се мери, треба да се види. Да. Затоа се мери. Како ми кажавте 3 месеци како беа тука, за да мера, да мера тоа е. Да. Сите книги поврзани со Цоцев камен и со карпесата уметност е се неодвоеви на две нешта. А вие ги направите тови книги? Да. Браво. И дека мора да бидат објавени. Баки ги објавиме? И така пишува. Мора на одни барат од институциите македонски. Браво. И се чуда зошто не уште објавено. 20 години. А 20 години се спремни? Спремни. Вау. И се додека не нема ли интерес, важност тоа е. Па ќе преме апел на куќа од едиција, не знам што, некои што сака да ги печати и ќе ги напреме за вас. Да. Зошто да не? Отидно мислам оти е многу важно за Македонија да се покажи тоа, да биде. И уште најважно. Кога ние прославивме 100 години времето, кога за прв пат се откриени карписти гравири во Македонија, а тоа е французиот Етьен Пар, 1915 година. Ого, добро. 2015 година, јас и француската амбасадорка... Лоран Совер. Амбасадорка... Ако беше амбасадорка, беше Лоран Совер. Не, Лоран Совер. Лоран Совер. Ја поканивме да дојде во Македонија и да го посети локалитетот Цоцев камен. И оно што беше интересно, најинтересно, таа побара и ние ја дадавме, кога е веќе тука, да таа во името на незиниот татко, во името на македонската карапест уметност, последната слика, последната гравирана карпа да сними точно таа жена. Ќе ми ја покажете? Ја имате? Ја знаете каде? Ја имаме. Епа, супер. Таа, како е слика последната, последниот цртеж. И тоа нас... Имаше преко 200 луѓе кои ја пречекаа на аеродромот
Женевиев пат. Ќе одиме таму пред се. Да... Се маче, Марку се мачеше Милош. Сакаше да ме напре, сакаше Марку да ме изненади, да ми напре нешто Марку мезе. Како ми кажавте, мезе? Селско мезе. Селско мезе. Ама на вистина тоа е селско мезе, гледате како е. Со прсти може. Ајде, со прсти се јади тоа. Кој е селско се јади со прсти. Па да. Не, не, може да пробаш. Многу убаво сирење. Знаете што? Ке мезиме и после одиме во Чочев камен. Ми само ти има убаво загледање таму. Човекот е врв за покажување. Имаме професор докторат. Да. Што подобро тоа? Знаете што е подобро тоа? Да мезиме. Хајде се гледаме. И Хајде. Дојдовне на местото што оно изборевте. Овде сме во Чучев камен. Цоцев камен. Цоцев камен. Ова е Цоцев камен? Тоа е амазен. Браво. Славен. Никаде на свет не виден. Цоцев камен. Само овде у Македонија го имаме. Само Македонија. Па можеме пак да кажам гордоста за Македонија да имаме Цоцев камен овде. Да. И тоа е како обсерваторија? Обсерваторија? Да. Еден од најстарите во во светот. Да. Имавте прилика сега, пушивте дрон, имавте убави снимки, да кажеме, од близку. За жал, не можевте ние да се качиме. Колку дена ви кажа, истражувавте овде? Три дена ми кажавте, оти истражувавте овде. Каде? За да се види. Овде целиот комплекс, овде целиот камен. Целиот комплекс ние работиме 30 години. А, 30 години? 30 години работиме. Ја мислев 3 дена. Па како 3 дена? 30 години. 30 години. 30 години го работите ова. Вау. И уште не го... И не е цело завршено. И не е цело завршено. Вау. Вау. Сега археолозите веќе, да. Археолозите секоја година работат. Место по место, место по место. Овде луѓето живеа или не, или беше само обсерваторија? Да, тука луѓето живееле уште во преисторија. А, оке. И во преисторија. До ден денеска тука се живее. И се користи просториите на Цоцев камен. Ми кажавте, ти имаше исто и како да кажам, не знам како да го кажам по македонски, ја де гравюр, нешто има да. Нешто Цоцев камен. И причината да почнеме ние да работиме со карпесата уметност. Кога ме доведува луѓето тука да го видиме Цоцев камен, покре она што е од археологија. Добро. Јас тука забележав прекрасно изработени карпести гравири. И она што импресионира е една созвездие, прекрасно созвездие, кое ние го покривме сега, за да не може да се уништи од времето и светоа. И тамо горе, на најголемата карпа, тоа е централно место на обсерваторијата, кога ќе седнеш на седишето тука и кога ќе се свртиш на таа карпа, кога е денато и ноќта кога се исти, тогаш сонцето излегува точно од позади на таа карпа. И тоа е вистинска она што... Сите го гледат заеди сонце, го гледат изгр... Ама тука мислам ти е дој, тогаш најубавото место да се гледа. И тука... Во овој дел имаме внатре огромна пештера. Внатре во овој камен. Да, во каменот. Okay. Над него има изработено како пештера, се полни со вода и определен ден во годината водата се испушти, а луѓето само со гакици и со некои фигури прават и поминуваат таму кај што водата тече долу во таа просторија. Тоа е само еден ден во годината? Еден ден во годината. Вау, епа, пак ќе кажам, многу научивне денес. Браво, браво. И најгоре, горе што гледате, за жал, тоа е местото каде што младите биле
жртвувани. До таму има степени, okay, степеници, yeah. Горе има место каде тоа се затвара, okay. И остануваат само луѓето кои треба да го извршат тоа. Во француз сакрифис. Да. Ме како по македонски се жртва тоа. Жртвувањето на млади момчиња и девојчиња. Браво. Мислам ти, господине, ви благодарам многу за што ми научивте денес. Уште еден дел од Македонија што сигурен сум оти сите македонци и голем дел што го знаат, ама голем дел сигурен што не го знаат. Браво. Мило ми е. Затоа, гледамо ти све што направивте, го направивте со срце. Со срце. Со љубов. Да. Исто, витаминка се знае, све што прави? Да. Гледате, го прави со срце. Да. И па јас со срце ви го поклонувам. Фала ви многу за све што ги научивте денес. Да. Мислам оти имаме уште многу да научиме од Македонија. Само два збора. Да? Уште два збора, па мислам оти човекот сака да се објасни, да каже многу ствари, да. Е сега, Цоцев камен и карпестата уметност се содржани во 25 книги. Само две книги се објавени, овие две книги стојат се уште не објавени. Се надевам дека институциите на системот или поединци тоа ќе помогнат да тие книги се објават. Тоа е најголемото благо, најголемата убавина, богатство кое што може да го освои целиот свет. Ебе вора. Мислам, оти све кажав не за овој место, одиме понатаму. Па да. Чекај, каде ме носиш? Во кафана? Не, во кафана. Ова е рок кафе. Мора да го запознаеш газда Мусо. Добро. И после едно пиво пиеш и може да се одиш за скоке. Пред ова, пред ова место не те пушти. Многу тешко беше денот сице. Не, после уште ова место и можеш да одиш. Ако не си дошол тука, како не си бил во команда? Хајде. Изволку. Па Милош, мило ми е на вистина. Имаше право да дојдеме овде. Малку посебен објект овде, не знам што. И вистина така амбиент рок н рол така. А да, и газда е рок н рол. И газда е, да. Пее рок н рол или што и после. И тоа е најпознат рок критичар во да. Команда. Видов ти пишано, да. Но не се рекламира. Видов ти пишано надвор TNT. Па TNT за мене динамит, нешто што покажува. Динамит и си диси. Тоа е по име на група, да. И па да, тоа е тоа. Да, и тоа дружина од Алан Форд од стриповите исто. Добро. Дружината TNT. Се поврзано, ACDC и Alan Ford, се заедно. Приказната. Еве, би ме пивце? Само да дојде дечко да... Не, пивце, може ли вака? Како не пивце? Да пивце. Па ти ми кажам, ја жеден сум. Пиво да, ама пива... Извините, господине Мај. Здраво, добар ден. Добро дошли мој локал. Вие сте газда? Јас. Е, па мило ми е. Еми, таму и... Точно како ми кажува, како жуш ти. Човекот е малку посебен, така... Он има мексички бркови, какви нема ни во Мексико. Му фали и сомбреро. Не, не, се, ама... Сега ми фали добра музика, не снимамо, почнемо после. Е, музика после ќе снимам. Крушку, јабуку, овие третија што ги имаш, ето е екстрадурата. Да, нешто TNT. TNT. И јасно е добро и питка више. Хајде. Ти? Па, чај или воду? Ба! Не, не, не. Нема филмове. Не, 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 не. Е, па добро. Со филм. Био. Значи може крушка и не? Па може, и мора. И тоа. Дупла може и за мене. Не, не, и мој дел не го изпи. Добро, окей, па... Тоа е тоа, која мора, мора, ке се жртва, мајде. Мене, навистина, сигурен сум оти тоа е посебно. Има нешто, крушка и јаболка, мешано. Не, не, не мешано, само крушка и... Само посебно крушка. Посебно е, крушка и јаболка. Добро. Во Македонија не се вика крушковац, крушовац, кој има нешто... Па, нема ми ние традиција толку за тоа горки во Србија. Знамо ти во Србија има... Крушка вирјамо, кај овечно вирјамо, кога...
А, Уилјамовка. Уилјамовка, точно. Ја имате тоа со крушката во очишето? Не. Добро. Оке, па ќе пиме. Ќе пробаш, мога е добро. Супер. Обично, па газда кој е само таа пие, тогаш мога да е добро. Тоа се кажува, кога газда го пи тоа, сигурен си, сигурен си шо пи, е добро. И затоа да вадим овој пажен со гости, многу пажен со гости. Прави да го вериш. Не, ме, навистина, ме цел ден, се Марко се пази човекот. Кажа, месец дена, Марко е на пауза. Да, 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 и како убаво мириса, довде мириса крушата. Е, јако, вие правите? Другар мој, дистиларио има. Охо, вау. За брзо време ќе добие етикету. Тој, како се вика, оној бандеролу треба да му искочи. Да, да, браво, одлично. Оној негов бренд. Како бао мириса? Сеја. Рокенол робот, врате. Епа, газда, се разбира зашто пи тоа. Вау, и после пиеш рокенол, без проблем со ова. Па ше случи нормално си. Два-три такви, и јак ја пеам рокенол. Ето го. Многу јако. Многу добро, да мисира. Браво. Имате приказна посебна овде за рокенол, зашто рокенол? Од дете, од татка, од негови другари. Која генерација сте вие? 70, школска 71. Имаме склоп да бем чиња од Кумано, организираме се да га дигнеме рок-н-рол, но се погоди се кон него, пошто има паднато. Па се даде вам и секаде, не само Кумано. Се даде вам ти рок-н-ролерите што се овде во Македонија, ке знаат сега оти има една кафана во Кумано, во каде се свири или се игра или се спраи све, рок-н-рол. Рок-н-рол, на здравје рок-н-рол. А после два-три така, и ја ке пеам рок-н-рол. Мусо само... Гледамо ти има... Не, да не прекинам, само книга да ми даде, имам поклон еден за тебе. Ајде. Само ова е моја најнова книга. Ти ми кажуваш што ти пишуваш, да? Да, ова е најнова книга, само да ти ја потушам. Браво. Може, драга, не. Ајде. Браво. Минуш па да, точно. И што кажува оваа книга? Тоа е за се случува во 9-ти век на почеток од 812-та до 820-та година. Тој период, но и приказна измислена се со историски ликови се сите вистинити. Знамо ти се случува во Константинопол во денешен исток. Знамо ти околу тој век, 8 век, 9 век, ги имаше викинзите и све. Дали има викинзи? Не, тука не. Не, има два викинга како платени убици кои доаѓаат во Константинопол. Да, знамо ти во таа периода. Да, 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 точно. Доаѓаат. Фала ти многу. Јас знаеш што ти јас читам кирилица. Не пишувам, за жал, малку ми е тешко. Не, ти не пишувам, малку сум мрзлив, мислам. Но ти сопругата само ми кажува, читаш, ама не се мачиш за да го пишуваш. Ама сега ќе ми иди пак прилика да убаво да го читам, да полека да начитам, да учам да пишувам. О, денес е 23-ти. Драг пријател од срце. Знаеш што? Чекај. Гледам ти ми даваш. Ама јас морам да ти дадам љубав поклон. Нашите пријатели, Шато Сопот, секојаш се тука за добри моменти. Епа, да, знаеш, благодарам. Се пи вино, денеска не пиеше, ма се надевам... Ајде, за Велик ден. За Велик ден, ете. Може да издржи до тогаш. Виното, сигурно. Виното издржува во шишињата нормално 5 до 10 години. Благодарам. И тогаш и уште и пубаво, и пубаво, и пубаво, како да кажам, доаѓа шмеки све тоа. Повели, од Шато Сопот, од мене, од срце. Жилно. Па се надевам од тие. Благодарам многу. Фала. Чекай, само да и сега јас ќе само да ја допишам. Добро. Дека во TNT Кумано. Добро. Фала ти многу. Епа знаете, со толку убави зборови, толку убав ден што поминавме, со толку убави поклони, мислам оти како кажам и секогаш, mission completed. Крајот од мисијата. Жал ми е малку. Се гледаме наредната недела. Со убавини уште други убавини од Македонија, бевме во Куманово денес, се вративме, како ви кажав, прв пат кога дојаш во Куманово, мора да се вратиш. Оти фали нешто, секојаш фали нешто. И мислам оти во третата сезона ќе дојдиме во Куманово. Оти Куманово е прекрасен град со прекрасни луѓе. Се гледаме чао. На YouTube, на Instagram и на Facebook. Чао, чао на сите. Чао. Thank you.